Обшинската организација на Црвен крст Кочани во вторник на 6 декември во салата на Средното општинско училиште Лјупче Самтов ќе спроведе планираната младинска акција за крводарување. Младинската акција е наменета за учениците и вработените во Средното општинско училиште Лјупче Самтов и Средното општинско училиште Гошо Викентиев, како и за студенти и млади лица. Акцијата ќе се реализира во рамки на годишниот план за крводарување на Црвен крст Кочани за 2022 година и е со заедничка подршка на двете средни училишта во Кочани. Истата е наменета за ученици вработени во училиштата, како и за млади лица и студенти од општините. Од Средното општинско училиште Лјупче Самтов ги поканија сите средношколци над 18 години, студенти, млади лица да се вклучат во акцијата и со хуман гест на крводарување да предонесат во обезбедување доволно количество на крв и крвни продукти. Црвен крст во соработка со двете средни училишта во текот на една календарска година спроведува две младински крводарителски акции, најчесто на пролет и на есен.